Последниве денови сме сведоци на непријатна ситуација што се појави во нашата средина. Ситуација која создава конфузија за пошироката јавност, но и во рамките на структурите на движењето Беса. За да се разјасни пошироката јавност, членовите и симпатизерите на движењето Беса хронолошки ќе ги презентирам последните случувања. На 22 декември 2017 година беше испратена покана до членовите на Централниот партиски совет, поканувајќи ги за редовната седница на 6.1.2018 година во партиското седиште во Тетово во 4 часот, почитувајќи ја статутарната норма за поканување на состанок најмалку една недела пред состанокот, и со истата покана членовите на Централниот совет беа информирани и за дневниот ред. Во Тетово на 6 јануари дојдоа повеќе членови на Централниот совет кои ги одобрија дневниот ред и донесоа одлуки за одржување на конгресот на 24 февруари 2018 година. Формира комисија за организирање на конгресот, исто така ги објавија и роковите за спроведување на внатрепартиските избори, роковите за поднесување на кандидатурите за претседател на партијата, и ја задолжија комисијата да го спроведе и надгледува целиот процес до првиот конгрес на движењето Беса. На истиот состанок донесовме одлука до конгресот со партијата да раководам јас како претседател на партијата. Истиот ден некој од членовите на Централниот совет, игнорирајќи го редовниот состанок кој е повикан според статутот на движењето Беса, дојдоа во партиското седиште во Скопје, насилно ги отворија вратите на седиштето и одржаа средба каде што учествуваа и луѓе кои не се членови на Централниот совет на партијата. Освен што ги прекршиле сите статутарни норми, ангажирале и некои луѓе кои биле презентирани како компанија за осигурување на имот, што не дозволиле влез на седиштето во Скопје вечерта на 6 јануари. Овој случај ние го пријавивме во полиција и на крај испадна дека оваа компанија не поседува лиценца за вршење на истите услуги. Потоа е направен договор од неовластено лице кое исто така го злоупотребувал невалидниот печат во име на движењето Беса. Вчера со моите соработници дојдовме во седиштето и влеговме внатре, каде што најдовме две неовластени лица во партиските канцеларии, ја известивме полицијата да дојде на местото на настанот за да се констатира состојбата. По завршувањето на потребните постапки, полицијата ги отстрани тие лица и не овозможи пристап до седиштето на партијата. Многу медиуми со или без намера објавија дека ја заедно со моите соработници насилно влеговме во партиското седиште, што не е точно. Се постава прашањето зашто треба да влегувам со сила во мојата куќа, во куќата на сите од Беса. Во секој случај, сите клевети, измислици и дезинформации на сите оние што ги фабрикуваа за да ја заматуваат јавноста од тешките прекршувања што ги направија овие денови, да им служи на чест. Значи, ова можеме да заклучиме дека не постојат две движење Беса, но има само една која работи врз основа на одлуките што ги донесовме на состанокот на Централниот совет во Тетово на 6 јануари. Апелирам до сите, ако навистина се дел од движењето Беса, да дојдат и да дадат свој придонес, да ги представат кандидатурите за лидер на партијата во согласност со одлуките и определените рокови, да направиме една здрава демократска трка која ќе ги изнесе уште посилно движењето Беса по конгресот. Покрај тоа, секој што мисли дека има мнозинство во партиските структури, може слободно да се кандидира во конгресот за да стане претседател на движењето Беса. Точно е дека јас се кандидирам за претседател на партијата, но тоа не значи дека мене ми е гарантирана победата, бидејќи за тоа ќе одлучат делегатите кои ќе бидат назначени од структурите од локалните совети и од општинските совети. Покрај членовите на движењето Беса ги охрабрува интелектуалците, опинионистите, бизнисмените и граѓанскиот сектор
ако сакат да придонесат за раст и зајакнување на една нова политичка елита која го промовира движењето БЕСА, да се приклучат и заеднички да изградиме една партија која ќе биде победник во престојните парламентарни избори. Имаме некои информации дека е побарана средба од страна на премиерот Заев за вас да се сретнете, дали е веќе направена таа средба, дали планирате средба попладнево? Значи, како и со сите други, јас сум редовна комуникација со премиерот. Заеднички договоривме денеска во 6 часот да се видам со него во владата. Тоа нема врска со последните случувања, средбата е договорена претходната недела. На што, која е темата на средбата? Која се Па све што се случува во врска со реформите и последните закони, с последните значи поддршка за реформскиот тек на владата во собранието, каде движењето БЕСА има 5 пратеници. Значи да видиме што може да придонесеме во овој реформски опфат на владата. Дали ке 5 пратеници се со вас? Да. Ке значи ли тоа можна коалиција со сегашната влада? Видите, тоа е динамички процес, значи секогаш има можност да влез и излез. Во моментот средбата не е повикана, односно не е во врска со таа тема, али се знае, сигурно е дека секогаш има можност некој да влезе и да излезе, али во моментот не се разговара за таа тема. А дали ако може за наводите на какрами, на какрамани, нека нели му се заканува, има закани по живот? Значи, јас го охрабрувам господинот Кахремани, тоа сигурно го има пријавено во органите на редот, тоа ќе го расчистат органите на редот. Не одобрувам никаква сила не на еден пратеник на движењето БЕСА, туку на никој еден член, односно никој граѓанин во Република Македонија. Не сум пристапник на насилство. Затоа, значи, господин Кахремани ќе има мојата поддршка и поддршката на сите членови на движењето БЕСА за секоја, за се што може да му биде као закана дадено од било кој. Али сигурно тоа не е член на движењето БЕСА. Кој има одвоено застава ќе делуваат до конгресот или сепак се тоа? Уште еднаш ме молам. Во однос на последните случувања, дали Скопскиот и Тетовски огранок одвоено ќе функционираат до конгресот? Ве молам, нема Скопски Тетовски огранок, движењето БЕСА има 30 ограноци низ целата држава. Сите ограноци во моментот се во линија на движењето БЕСА, тоа кое е институционално и кое е согласно статутот и програмот на движењето БЕСА. Што се според вас причините за раскол во движењето? Значи нема раскол. Има луѓе кои не се задоволни, кои сакат во овој процес да влегуваат, не знам како да се изјаснам, затоа ја ги охрабрувам во процесот да се придржат кон статутарните норми на движењето БЕСА. Ако сакат да бидат и во чело на партијата, тоа го дозволува, секој има можност, али има правила кои треба да ги почитуваме сите.